Судбината одлучила овој бисер, односно патент во Охрид да се прави сосем случајно, односно да биде донесена тајната преку еден руски емигрант кој бега од Октомвриската револуција. Судбината го донесла во ресторанот на мојот прадедо, каде што се спријателиле и во знак на пријателството, бидејќи тој останал тука во нашето семејство да живее додека не помине тие бурни револуционерни периоди во Русија, видел Охридското езеро дека е исти ресурс како Бајкалското езеро, од каде што и тој доаѓа, а кога ја видел рибата, одма знаел дека е можно да се направи и да се проба експеримент, односно да се види дали ќе излезе рецептот и во Охрид. Тоа го направил успешно. Во знак на пријателство и благодарност, тајната формула му ја предава на мојот прадедо Никола. Па потоа, мојот дедо Михајло е втората генерација, па мојот татко Никола е третата генерација, и јас, Михајло Филип, сум четвртата генерација, која чуваме оваа тајна, ја пренесуваме од колено на колено. И секако, за да е поинтересно и да имаме уште подобра кохезија во ова поле, семејството Талеви е уште едното семејство што го има Охридскиот бисер и заедно го заштитивме и го патентиравме на меѓународно ниво, ја продолжуваме тајната на рускиот емигрант.